Почитувани, започнатото представување на програмата на СДСМ кај владата предизвикува очигледен паничен страф. Сведоци сме дека во последниве неколку денови владата три пати повеќе зборува против мерките предложени од страна на СДСМ, отколку што зборува за извештајот на Европската комисија, кој без тоа е полн со критики. Едновремено владата избегнува дебати, па се крие зад монолози на највисоките владени функционери давани на одделни медиуми или зад јасно навредувачки партиски соопштенија и пресконференции. При тие настапи владата делува преку брзоплето направени искривувања на предлозите на СДСМ, кои низините представници упорно ги повторуваат со цел да се искористи максимата, многу пати повторената невистина станува вистина. Но ефектот е сосема спротивен. Граѓаните согледуваат понуда од СДСМ, ја дебатираат, оценуваат и ја прифаќаат. Уште еднаш, накратко да посочиме на некои делови од понудата на СДСМ. Предлогот за враќање на 15% од ДДВ ќе значи пораст на куповната мок на граѓаните, ќе намали денночната евазија и ќе донесе редица други позитивни ефекти врз стандардот на граѓаните. А навистина е многу срамно и беспреседан тоа што во напорот да биде отсрнат овој предлог на СДСМ, вице-премиерот ги наведува и подучува бизнисмените како би можеле да прават криење на прометот и данокот. Или пак се работи за тоа дека власта се ги открива своите скриени начини на работење. Предлогот за воведување на праведен данок на доход, стапки 9% и 18%, ќе значи помало одоначување на сиромашните граѓани и средната класа, а поголемо на богатите граѓани. Бидејќи спротивно на тврдењата на представниците на власта, сосема е јасно дека постојните ослободувања кај одоначувањето на платите на вработените ќе останат, па пониските стапки ќе значат помали даноци. Предлогот за иземање на приходот од земјоделска дејност, од основицата кај данокот од доход, меѓу останатото, ќе значи намалување на влезните трошоци за земјоделската дејност. Во таа смисла, навистина смешно звучи тврдењето на власта, дека за вистинските земјоделци е добро да плаќаат данок, бидејќи така ќе се одвоеле од оние на кои земјоделието им е споредна дејност. Можноста за донирање средства и ослободување до 30% од данокот на добивка кај предпријатијата е модел кој е испробан и многу успешно применет во многу држави. А тоа што власта го толкува како можност за перење на пари, всушност повторно може да значи откривање на нивниот начин на размислување. Воведувањето на праведен данок на имот исто така е сосема во согласност со идејата за враќање на средната класа во Македонија. Тие што имаат повеќе, треба и да платат повеќе. СДСМ ќе продолжи со изградување на својата програма и со објавување на својата понуда. Во таа смисла, исто така сакам да ви информирам дека денес во СДСМ се одржува дебата на која се дискутира зошто е загрозена иднината на македонските граѓани, но и се анализираат многу начини и решенија како таа иднина да се обезбеди. Само некои од нив се. Нови приоритети во развојот на економијата да бидат малите и средни предпријатија, долгорочните инвестиции и растот на платите, овие три приоритети се во потполна спротивност на досегашните приоритети на развојот на економијата, странски директни инвестиции, краткорочна ориентираност на јавните инвестиции и ниска цена на трудот, потоа мерки за зголемување на транспарентноста на јавните трошења, како, например, воведување на обврска за објавување на точниот број на вработените во јавниот сектор месечно, обврска за објавување на списоци на корисници на социјална помош и субвенции, воведување на јавно достапна интегрирана интернет апликација на сите буџетски корисници и воведување на систем на единствен дигитален подпис за секој граѓанин. Праведност во плаќањето на клучните јавни услуги, на пример, месечниот надомес за одење на дете во градинка за семејство кое што има приход од 120.000 денари месечно, не може да биде ист за семејство кое што има месечен приход од 22.000 денари. За второто семејство треба да се овозможи големо ослободување од
плаќањето, при плаќањето на месечната рата за детето во градинка. Заклучоците од оваа работилница ќе бидат доставени до органите на партијата.